ало, во живо сте. Господине Лукас? Слушамо се, слушамо се, да, одлично. Е, убаво. Како сте? Како сам? Ма фантастично сам, шта ти е, где год да кренем, свугде гледају ме ко неки боги, ево те, ко да сам јебени Моцарт. Како се тоа луѓе, Боже. Е, ако баш убаво, мило ми е. Сакав да ве прашам, бевте во Македонија? Ма био сам, да, био и оно, како ви кажете, газ преко глава и то сам баш наступил у истој вечери со моим колегом, исто така права легенда на музичкој сцени, овој, целом свету, тој е непоновливи Шако Полумента. Чекај, во иста вечер бевте? Јес. Во иста, мислам, со Шако. Добре, ево те, у истој вечери два музичка великана у Скопје, ја и Шако Полумента. Слушај, Жаре, то стварно нема ни у Белграду, јебем ли га. Да, да, господине Лукас, во право сте, навистина го нема ни во Белград, него, како не им текна да донесат некој како Стинг, Jamiroquai, како Arctic Monkeys, како... Што си рекол, Блинк? Што е то Блинк? Стинг, господине Лукас. Кој курац е сад тој? Значи Стинг, Аца Лукас Стинг, басистот, вокалот на Police, Englishman in New York, не знам, Message in a Bottle. Не слушам ја те бљувотине, јебе, што е фринг за кој ти сад говориш, то е сигурно нека врста музика без икакве културне, оно, позитиве, неко тешко срање, нели? Excuse me, mate, can I interrupt the interview with that goddamn schmuck you're talking with? Listen, asshole, I only have one thing to say to you. Fucking Aca Luke Skywalker. Е, па, баш би рекол добро што Кит Флинт се појави. Кит Флинт од Prodigy, да. Инаку, навистина не знам ова до кај ќе отидеше. Во секој случај, ајде да направиме мала пауза од ова сега што се случи, па да продолжиме со емисија.